Стадион. Емисија за вашата вистина. Многу чудна работа, збунета јавноста. Еве сега слушнавме Мизрахи, вели Ванчо Михајлов бил узурпатор на ВМРО ДПМН. Ние не сме наследници на Ванчо Михајлов. И Заев не е наследник на АСНО и на комунистичката партија и на антифашистите. Коментар, затоа што вие порано бевте во ВМРО ДПМН, сега излегува, вие сте останале на старите ставови, во кои што Ванчо Михајлов имаше и македонштина, се бореше за Македонија, а ВМРО ДПМН го менува ставот, станува силен антифашист, Ванчо Михајлов е крвник, сега ВМРО ДПМН се исправило на линија на вистинската историја, или погрешило, или вие сте погрешиле? Повели. Со години наназад мислам дека премногу лесно се употребува терминот фашист, антифашист, не само во јавниот простор, туку за жал верувам дека и дел од историчарите. Како да ни останато или наметнато некое мислење или тврдење кое доминира кај нас дека ние треба да се надпреваруваме колку жртви сме дале со нашите соседи или со некои примирени низ Европа и сметам дека само на тој начин ги обезвреднуваме оние жртви кои го дале својот живот за независна Македонија. Тоа веројатно може би е од нашето политичко наследство како земја кое се развиваше во рамките на Југословенската федерација и ние некако под дефолт го задржавме во независноста и остава горчлив впечаток на неблагодарност кога се зборува и се пишува на таа тема. Мислам дека е основно дека имаме некаква навика да ги злоупотребуваме последиците од минатото и во денешницата во секојдневието. Тандафилов, ајде коментар за ова што се случи во Битола. Еве имаше Коробин, интересен коментар, вели, пред тоа 3 години постоеше со истото име, никој не реагираше, сега, кога се случи отворањето и доаѓањето на бугарски официални високи представници, се случи хистерија. Според неа, тоа е вештачки направено и нема врска со Ванчо Михајлов, има врска со бугарите. Веројатно е во право вашиот предходен соговорник. Не само што таа невладина организација, тоа сдружение, постои 3 години, според поканите кои беа упатени, тие веќе има еден датум за отварање на клубот, но беше одложен, и мислам дека имаше и сообщение до јавноста, поради, или барем на Фейсбук, не сум сигурен каде, но беше објавено во секој случај од основачите на тој клуб дека поради тогаш беше инвазијата врз Украина од страна на Русија, дека отворањето ќе биде одложено за некој друг дат. Значи, не само што е отворено пред 3 години, 2019, тие веќе има и еден термин да го отворат клубот, повторно немаше реакција и реакцијата дојде откако дојдоа веројатно представниците и на власта и на опозицијата од Бугарија при отворањето на тендер. Така да се согласувам со оно што вашиот предходен соговорник го зборува, но сакам да го истакнам и овој момент дека клубот веќе имаше датум за отварање, кој потоа беше одложен поради ситуацијата во Украина. Или е малко чудно, парадоксално, некоја папазјанија се создава. Ванчо Михајлов фашист бил, антикомунист, силен, наследничката на Бугарската комунистичка партија со силен антифашистички набој, Јотова, подпредседателката на Бугарија, го слави, учествува на отварањето на клуб со името на Ванчо Михајлов. Не можам да зборувам каков е печатокот, нели, во принцип неговото име од другата страна на границата во голема мера се респектира. Но во земјава главно има
два ставови. Едниот е, например, јас неговот име го врзувам за борбата на ВМРО против колониалната политика на југословенските кралски власти после формирањето на кралството на Србите, Хрватите и Словенците. Погласниот, иако има многу помалку податоци, бидејќи практично и нема што да се објавува за тој период после 35-та година, е кога згаснува постоењето на ВМРО како организација на територијата на тогашна царска Бугарија и неговото прогонство од Бугарија. Така да, од 35-та до 45-та до завршувањето на Втората светска војна, Михајлов го поминува во екзил. Тој временски период не располага со никаква организација, таа организација нема активности никаде, е расформирана. Така да, човек без никаква воемна моќ, никаква инфраструктура, кој живее од поддршката и помошта до некои други, тешко дека би можел да го носи тој орел на Слотвор, како што кај нас се прикажа, особено за периодот од 41 до 45 година. Панафилов, дали е возможно приватен клуб, невладина организација, македонски да се отвори во Бугарија? Затоа што Ковачевски најави отварање во Благоевград, ама како уште еден, втор, државен македонски културен центар. Имаме во Софија, не? Да, таа е една малку конфузна изјава, бидејќи Република Македонија има културен центар во Софија, исто како што Република Бугарија има културен центар во Скопје. Веројатно не е до крај уверен во тоа дека културниот центар во Битола е иницијатива на неколку локални луѓе од Битола, а поддршката на тој клуб доаѓа преку политичката манифестација, нали, што ја видовме представници на позицијата и на опозицијата, па веројатно може би изведе заклучок дека во Благоевград ќе отворат уште еден клуб како оној во Софија. Макар што можат да почнат од територијата на Република Македонија, уште на 2 мај има некакви најави дека има одредена манифестација во Слупчене, па може треба да размислат дека такви клубови треба да почнат да отвараат прво овде на територијата на Република Македонија. Тандафилов, за крај, уште сега ќе закажеме по некои од наредните емисии, значи гостување, ќе се договориме да го завршиме разговор со ГДУ и ваше лично мислење, прогноза, ако е тоа возможно, доаѓа летото, можно ја се направи поместување на ветото, деблокирање привремено, влегување на бугарите, египјаните, хрватите, црногорците, за кое што ќе треба време за да се отвори уставот во уставот, или пак ќе продолжи по старо работата на линија Македонија-Бугарија? Шансите да продолжи по старо се далеку поверојатни отколку било каква сериозна промена. Најсериозно би било, не треба да се очекува повеќе, може би од некаква силна политичка изјава дека работите би се промениле во односите, но мислам дека веројатноста дека ќе продолжат односите уште извесно време на ова ниво како што се сега е многу поверојатно отколку промената на тие односи. Георги Трендафилов, Граѓанска демократска унија, благодарам за јавувањето. Стадион. Емисија за вашата вистина.